Почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. Во рацете го држам записникот од четвртата седница на Советот на општина Битола, одржана на ден 3.6.2013 година. Дали овој документ за власта има тежината на официјален документ на Советот на општина Битола или представува хартија палома, ќе зависи од активностите кои ќе ги прецени пред се општиноначалникот на општина Битола, господин Владимир Талевски, председавачот на Советот на општина Битола, господја Светлана Ангелевска, како и координаторот на советничката група на ДПМН, господин Игор Хаджиевски. Само како подсетување до споменатите. По овој записник едногласно гласаа, а со тоа ја потврдија неговата веродостојност, како членовите на власта, така и членовите на опозицијата. Со што овој документ, заедно со аудиоснимката од седницата, представува веродостоен документ за тоа што се случуваше и што се разговараше на таа седница. Како точки на дневен ред на оваа седница беа ставени завршните сметки на повеќе средни и основни училишта, меѓу кои завршена сметка за 2012 година на основното училиште Елпида Караманди Битола. На седницата, помеѓу другите представници и директори на училиштата, присуствуваше и господин Илија Белџигеровски, директор на основното училиште Елпида Караманди. Еве што на таа седница на прашањата на советниците одговори директорот на основното училиште Елпида Караманди, господин Илија Белџигеровски. На мојата забелешка, цитирам: како е можно за одржување на хигиена во основно училиште, каде има 32 санитарни јазни, на годишно ниво да се потрошат 5000 денари, завршен цитат, одговорот на директорот Белџигеровски беше, цитирам: не се работи за тој износ. Износот е многу поголем од напишаното. Затворен цитат. Тоа беше втора потврда на директорот дека завршната сметка е фингирана и дека до Советот не се приложени целокупните приливи кои ги има училиштето, со што потврдува дека завршната сметка е фингирана и не ја дава реалната слика на училиштето. И покрај нашата реакција, завршната сметка беше усвоена, со што од страна на владеачкото мнозинство му се даде зелено светло за фингираната завршна сметка и отворен пат и внимна до Советот да доставува вакви завршни сметки. Но сепак, круната на седницата беше неговата потврда за непотизам во образованието, долго елаборирана тема на опозицијата и граѓаните, но сега потврдена со изјава на официјален представник на власта. Советникот господин Методија Илиевски го подсети на прашањето кое лично за прв пат на 4.6.2012 година го поставил одговорницата на СДСМ до директорот Белџигеровски. Цитирам: дали во основното училиште Елпида Караманди работат вашиот син, вашата сопруга и од кога се тие вработени? Затворен цитат. Одговорот на господинот Белџигеровски беше, отворен цитат: јас лично ги вработив и со партијата наша. Ниту еден не избркав. И ако син ми не го вработам, кој ќе ми го вработи? Затворен цитат. Ова е начинот на кој ДПМН го разбира и го практицира образованието во Битола и во Република Македонија. Затоа го повикувам најодговорниот во овој случај пред се општиноначалникот господин Владимир Талевски да ги преземи сите позитивни законски мерки за разрешување на оваа афера. А за изгласувањето на фингирана завршна сметка ги повикувам на одговорност, ако не друга, барем морална, председавачот на Советот на општина Битола, господја Силвана Ангелевска, како и координаторот на советничката група на ДПМН, господин Игор Хаджиевски. На нас ни останува да видиме дали учениците ќе добијат морална лекција која треба да следат во текот на нивното образование, личен и професионален живот. Благодарам.